Изградбата на системот за наводнување на Новачко поле на јавното претпријатие Стрежево може да започне уште годинава, ако дозволат временските услови, односно високите подземни води по обилните врнежи и поплавите на почетокот на годината. Во првата фаза системот ќе се прошири на површина од 600 хектари, за што веќе се обезбедени околу 700.000 евра. Јавното претпријатие Стрежево, Новаци и Могила денес ги ставија на хартија активностите за проектирање и проширување на системот на јавното претпријатие Стрежево во атарот на двете општини. Вториот дел од реализацијата на проектот за проширување на системот во атарот на општина Новаци е предмет на овој меморандум за соработка, односно почнуваме со проектирање на проширување на системот на површина од околу 1400 хектари, значи нови 1400 хектари покрај овие претходните 600, и тие 1400 хектари ќе се приклучат директно на нашиот систем и средствата, околу 4 милиони евра, груба проценка, се веќе обезбедени од Владата на Република Македонија преку програмата за капитални инвестиции. За општина Могила имаме физибилити студија, која што физибилити студија опфаќа неколку варијанти за приклучок на извор за водоснабдување. Мислиме дека единствено исправна опција и во овој случај е приклучувањето на општина Могила на системот Стрежево и реализацијата на тој проект е доста поскапа, околу 8 милиони евра минимум, меѓутоа, во секој случај, крајната вредност ќе покажи која варијанта ќе избериме. Потпишувањето на меморандумот за соработка со јавното претпријатие Стрежево, градоначалниците на двете пелагониски општини го оценија како исклучително значаен документ во функција на локалниот развој на двете локални самоуправи. Имаме голема заинтересираност околу искористувањето на ова наводнување, како од земјоделци, а така се јавуваат и доста домашни и странски компании кои сакаат да отворат оранжерии, радоградинарски култури кои ќе се одгледуваат, бидејќи досега немавме систем за наводнување. Вклучително важно значење поставувањето на новиот крак од Стрежево за дополнителни 2000 хектари за наводнување во општина Могила. Граѓаните на општина Могила ова го посакуваа многу поодамна, значи би рекол 20-тина години наназад бараат нови начини на наводнување, уствари оној систем кој што е поставен веќе на постоечките делови во општина Могила. Со овие дополнително 2000 хектари, значи, ќе се зголеми производството на храна во општина Могила и би рекол, граѓаните ќе имаат бенефит од сето тоа, ќе имаат поконкурентни цени со повисок принос, а и општината ќе го задвижи, значи, локалниот економски развој со поставување на овој крак од системот Стрежево. Јавното претпријатие Стрежево ќе понуди меморандум за соработка и на општина Битола со цел изработка на проект за обезбедување на градот со технолошка вода. Според предвиденото, технолошка вода може да добијат Нова Битола, комплексот болници, старата касарна и градскиот стадион, како и сите зелени површини на овој дел од општината.